поврзано со уставните измени. Кој е ставот на владата? Уставни измени нема да има, додека сум јас претседател на владата, ако не бидат исполнети минимум два услови. Првиот услов, македонската заедница во Бугарија да ги добие загарантираните права согласно меѓународното право и меѓународните конвенции и резолуции за човекови права. Не барам устав да се менува. Ова. И второ, додека не добиеме гаранции за нашиот идентитет македонски, во кој што од вас очекувам поддршка како мој сограѓанин, мојот македонски јазик, дека нема повеќе да има билатерални вета и дека нема никој повеќе оваа држава, која што многу пати покажала и докажала дека сака да биде дел од европското семејство, понела жртва како ниту една држава, и овој народ, и овие граѓани како ниту едни граѓани од Европа поднеле жртва, дека нема повторно да имаат нови омаловажувања, нови понижувања и нови опструкции од било кој, од субјективни причини.